Со свечена седница на која беа доделени награди за најдобрите ученици и најуспешните поединци во полицијата, противпожарната служба, здравството, културата и спортот, Виница го заокружи празнувањето на Денот на градот Павловден. Непосредно по завршувањето на седницата, градоначалникот Миле Петков за телевизија Кочани изјави. Денес е 13 јули, празникот на градот Виница. Започнавме утрово со литургија во храмот Свети Архангел Михаил, потоа продолживме со литија на градскиот плоштад Ангел Винички. Еве сега што туку заврши свечената седница на Советот општина Виница, на која што доделивме награди и признанија за најдобри ученици на генерација, најдобар полицаец, најдобро медицинско лице, најдобар пожарникар и плакети и признанија и за заслужни граѓани. Вечера имаме повеќе културни активности, имаме културни настани од Домот на културата, Музејот Теракота, библиотеката, така да имаме забава за дечињата, така да има повеќе културни настани. Во оваа прилика сакам да искористам на сите граѓани на општина Виница да го честитам денешниот празник Павловден. Инаку, во рамки на Павловденското празнување денеска се одржаа повеќе верски, музички и други манифестации кои го привлекоа вниманието на виничани. Во текот на денот беше реализирана и празнична акција за крводарување, на која се одзваа голем број крводарители, со што е даден уште еден придонес кој Виница ја прави општина рекордер по крводарување во државата и најхумана по тој основ.